Dragi dečinja, dragi prvačinja, i na ovoj čas po matematika za prvo odeljenje gdje se družite zajedno s mene, nastavnička Zorica. Na prethodnite časovi otkrivate parovi brojevi na brojevite 6, 7, 8 i 9. Dines, povtorno će pravime parovi brojevi, no parovi na koji što i dva ta broja se isti. Isto kako jedan par čevlički, koga dvete čevlički od parot mora da bidat potpuno isti, tako našite dva broja vo parot denes mora da bidat isti. Тоа и целта на нашиот денешен час. Да умеете да формирате парови од исти броеви, да ја пресметувате вкупната вредност на парот и самостојно да избирате стратегија како ќе пресметувате, како вас ќе ви биде полесно да пресметувате. Еве сега, овие 10 облачиња со вкупно 5 исти броеви треба да го пронедат својот пар. Секое облаче треба да се поврзе со облачето со ист број. Почнуваме со да ги бараме двете облачиња со број 1, да ги поврземе. Еве ги. 1 и 1. Продолжуваме со 2 и 2. 2 и 2. Ајде, 3 и 3. Така е, 3 и 3. 4 и 4. Блиски облачиња. И облачињата 2, 5 и 5. Сега, секој од овие облачиња, наместо број во себе, ќе содржи исто толку звездички колку што покажува бројот. Е, секое облаче треба да си отиде кај облачето со исто толков број. Повторно почнуваме од облачето со број 1 да си го пронајде, значи една звездичка оди кај облачето со една звездичка. Облачето со две звездички, ајде каде? Да се доближи до облачето со две звездички. Пронајдете едно облаче со три звездички, така е кое што ќе се доближи, ќе формира пар со својот облаче со три. Еве ги блиску тие со 4 и на крај двете облачиња со 5 звездички се стануваат едно до друго, односно формираат пар. А сега треба да ги броиме вкупно звездичките во парот. Повторно почнуваме од 1 и 1 прават 1, 2 прават 2. Да видиме 2 и 2. Ајде да испроиме. 1, 2, 3, 4. 2 и 2 прават 4. Ајде кај облачињата двете облачиња со 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи, продолжуваме со бројењето. 6. 4 и 4 прават 8, а 5 и 5 најлесно. 5 на едното раче, 5 на другото раче, заедно прават колку? 10. Така, и без да ги избројиме овие две облачиња, знаевме дека се 10. Ајде сега на оваа испрекината линија да ги наредиме по ред броевите. Од 1 до 10, бројот 1 го нема. Затоа следува бројот 2. 3 го нема, следува 4. Така преко едно. 5 го нема, следува 6. Потоа 8, за на крај 10. Или помеѓу нив се броевите кои што недостасуваа за да бидат наредени по ред од 1 до 10. Сега треба да ги подготвите следниве работи. Вашата тетрадка без линии. Едно моливче остро, ножичките што сечете, едно мало картонче или бело или во боја, фломастер со било каква боја, линеарот со форми ќе ви биде потребен и 10 шпатулки во боја или можете 10 цевчиња или ако немате ни тоа, можете да ви послужат 10 боички дрве. Подгответе се, а потоа продолжете со видеото. Од картончето што го земавте, нацртајте вакво нешто со 7 полиња, квадратчиња, и сечете ги едно по едно, и на секој квадратче запишете ги броевите од 1 до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Потоа во твојата тетрадка на празно место нацртај го ова со 5 празни правоаголници, вака поврзани. Земете ги 5 картички, значи од 1 до 5, 6 и 7 не, превртете ги. И на мој знак, извлечи една картичка. Во твојата лева рака, земи шпатулки или боички или цевчиња, што подготви тоа, толку колку што ти покажува картичката, бројот. И во десната потоа земи исто толку. Еве, например, јас го извлеков бројот 4. Значи, во левата рака земам 4 шпатулки, во десната земам 4 шпатулки. Сега ќе ги здружам заедно, а потоа ќе ги избројам сите. Е, така дури ќе добијам колку се вкупно 4 и 4. Ајде да изброим.
Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Четири и четири прават осум и бројот осум го запишувам во тетрадката во првото поле. Тргни ја таа картичка на страна. Истави ја, извлечи повторно, направи го истото, земи шпатулки или боички или цевчиња во левата, исто толку во десната рака колку што ти покажува сега бројот, потоа здружи ги, па изброј ги колку се заедно и добиениот збир запиши го во второто празно поле. Тргни ја и таа картичка што ја имаш, ке ти останат уште три. Играј ја играта до крај. И доколку во твоите празни полиња ги пополни со овие пет броеви, но секако не поред, туку како си извлекувал, така си формирал парови, браво! За следната активност, покрај тоа што го имаш пред тебе, ќе ти треба уште и 20 графчиња, овде се зеленки, вие земете бели, другото веќе го имате пред тебе, и бројната права. Сега земете ги сите 7 картички, значи и тие што се не само од 1 до 5, туку и тие две картички, 6 и 7, земете ги графчињата и бројната права пред вас. Во тетрадката на празно место нацртај го ова, значи 7 шемички со две исти мали кругчиња, едно поголемо јајцевидно кругче, ќе ви објаснам што ќе правите, 7 треба да бидат вакви шемички. Повторно сега од превртените 7 картички извлекуваме една. Јас ја извлеков картичката со број 6. Е, сега пресметуваме, значи, пар 6 и 6 колку прават. Го запишувам парот 6 и 6 во малите кругчиња како очи што се, но како ќе пресметаме сега колку се 6 и 6, ќе ви објаснам сега со помош на графчиња и бројна права. За првиот број 6 што го запишавме, застануваме на бројната права со прстето или со моливчето. Тоа е исто како да сме земале 6 графчиња, не сме земале. За вториот број 6, земаш 6 графчиња и ги редиш од 7 па натаму по ред. Е, 1, 2, 3, 4, 5, 6. До кој број стигнавме? До 12. Тоа значи дека 6 графчиња и 6 графчиња заедно прават 12, само што ние со помош на бројната права на ваков начин пресметавме малку побрзо, бидејќи броиме само еднаш 6. Сега првата извлечена картичка тргни ја на страна, ја во случај шестката ја тргам, извлечи друга и се така додека ги потрошиш сите 7 бројни картички, кога ќе ги потрошиш сите 7, значи си ги пополнил сите овие 7 полиња и со играта си готов. Така, 12. Ајде уште една задачка да решиме заедно за уште еден извлечен број, а потоа работете самостојно. Повторно од превртените, сега 6 картички, извлекуваш една. Јас го извлеков бројот 3. Што правиме? Сега запишуваме во кругчињата 3 и 3 и треба да пресметаме со графчиња на бројната права колку се вкупно 3 и 3. Значи, за првиот број 3 застануваме со моливчето или со прстето на бројот 3. А за вториот 3, за вториот број 3, земаме 3 графчиња, ги редиме од четворката натакај, 1, 2, 3, и стигнавме до бројот 6. Значи, 3 и 3 вкупно прават 6, односно 3 графчиња и 3 графчиња заедно се 6. И сега направи проверка на твоите решени задачи, сопри го видеото, погледни ги точните решенија подолу, кај тебе секако не може да бидат по овој редослед, и внимателно пронајди ја секоја твоја задача. Доколку ги пронајде сите твои запишани парови, во вашема браво! Умееш правилно да формираш парови и правилно да го пресметуваш нивниот збир. А сега, шумските животни решиле да играат математичка игра. Кој попрв ќе го најде своето точно место над бројната права? Односно, кој ќе застане точно на бројната права? Најпрво, секое животно требало да извлече број од 1 до 10. Но на бројната права, секој требало да застане откако од бројот што го извлекол ќе направи пар, како што си правевме ние предходно. Ќе пресмета вкупно колку представува тој пар и тој број што ќе го добие, ќе му биде број на кој што треба да застане на бројната права. Ајде ние да бидеме комисијата која ќе внимава дали животните ќе застанат на точниот број. Почнуваме.
Prvo da vidim ko je životno, koji broj go je izvleklo, odnosno od koji broj treba da napravi par i da go odredi zbirot, odnosno koliko vkup. Broj od 1, mečeto. Broj od 2 go izvleklo jelenčeto. Broj od 3 go izvleklo bubčeto. Četvorkata je kaj ježeto. 5 kaj ververičkata. Broj od 6 go izvlekla liska, a 7 zajko. Broj od 8 kaj volčko. 9 кај полжавчето и последниот број 10 го извлекол јазовецот. Почнуваме со барање на место на секое животно на бројната оска. Кој го извлече бројот 1? Мечето. Што треба да направи сега мечето? Да направи пар од 1 и 1. Да пресмета колку се вкупно 1 и 1, како што досега си пресметувавме, и да застане на бројот што ќе го пресмета. И вие пресметувајте заедно со мечето, онака како што знаете. Ако сакате, пресметувајте со шпатулките, цевчињата или боичките, а ако сакате, скокајте со гравчињата на бројната права. Како ќе одлучите, така пресметувајте. И мечето пресметало дека 1 и 1 прават 2. Кој го извлече бројот 2? Еленчето. Значи, еленчето пресметува колку се вкупно 2 и 2. Ајде обидете се, пресметајте и вие, сопрете го видеото и после проверете дали еленчето ќе застане на бројот што сте пресметале. А еленчето пресмета дека тоа е бројот 4. 2 и 2 прават 4. Бројот 3 го извлече бувчето. Што треба да пресмета бувчето? Ајде да слушнам од вас. Така е, колку се 3 и 3? Пресметај и провери дали бувчето ќе застане на 3 и 3 прават 6. Дали вас ви испадна бројот 6 и како пресметавте? Дали сметавте со цевчињата? Дали скокавте со гравчиње на бројната права редевте? Бројот 4, како 4 годишни времиња, е, го гледате, каде ли е, го гледате ли вие, кај боцливиот ешко. Што ќе пресметува ешко? Ке пресметува колку се 4 во едната и 4 во другата рака. А тоа се вкупно, што мислите вие? 8. Точно. Најубавиот број за секој ученик е бројот 5. А тоа е кај вредната верверичка. И мислам дека најлесно се извлекла за пресметување. Вие ученици, како најлесно ке пресметате колку се 5 и 5? Така е, со рачињата. 5 прстиња на едната рака и 5 прстиња на другата рака вкупно прават 10. Точно, и верверичката застанала на бројот 10. Со броевите во рака останаа уште лиска, зајко, волчко, полжавчето и јазовецот. Нарете кој? Лиска. Но на кој број треба да застане и лиска и сите останати, ќе биде ваша домашна задача која што ќе ви ја појаснам на крај. А сега обидете се искрено да ми одговорите. Дали запомнивте на кој начин пресметувавме вкупен број, односно збир на два исти броја? На кој начини? Кој начин на пресметување парови со два исти броја вас ви беше најинтересен? И кој начин ти би го применувал доколку се надпреваруваш со некој другарче во пресметување збир на парови броја? За домашна задача, како што кажавме, треба да формираме парови од броеви на секое животно и да пресметаме колку е тој пар вкупно. На следниот слайд имате помош како од прилика би изгледала вашата домашна задача, која секако ќе ја решаваш на начин на кој што ќе одлучиш самиот. За лиска ви помогнав, решивме 6 и 6 во долгиот правоаголник прават 12. Пресметај за останатите. Запиши вака како што е во оваа шема, животните не мора да ги црташ и на кој број од бројната оска ќе застане. Секој од животните ќе одредиш самиот. До видување, до следното видување.